Кражба во црквата Светилија во Тетовско Стенче е регистрирана од секторот за внатрешни работи Тетово. Кражбата се случила во периодот од минатата недела до овој петок, кога засега непознати сторители провалиле и одзеле вкупно 43.000 динари во различни опоени. Во истиот период било провалено и во црквата Свети Константин и Елена во селото Вратница, каде што непознати сторители откако насилно ја отвориле задната врата, влегле во црквата откај олтарот целосно ја пребарале, но без да одземат ништо ја напуштиле. Според податоците на портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски, во текот на изминатата година во Тетовско биле извршени десетина кражби во верски објекти, претежно во цркви и една во џамија. Главна цел на крадците биле пари и други вредни предмети. Во Гостиварско биле забележани 15 кражби во цркви, особено во регионот на Мала река. Покрај пари крадците одзеле и стотина икони.